Гнев во Грција од како председател на Генералното собрание на Обединетите нации, шефот на македонската држава го најави како председател на Република Македонија. Грчкото МНР го обвини Керим дека во договор со владата во Скопје свесно ги нарушува принципите и кредибилитетот на светската организација. Керим вчера во одговор на грчкиот представник во Њујорк изјави дека има уврска да го брани достоинството на сите членки на Обединетите нации. As president of the General Assembly, I'm due to show full respect to the dignity of every single member state of the United Nations, including my own. Реториката на Тервенковски вчера доби силни аплаузи во Генералното собрание на Ист Ривер. With or without point of order, my name, the name of my country is Republic of Macedonia and will be Republic of Macedonia. Thank you. On behalf of the General Assembly and on my own name, I wish to thank the President of the Republic of Macedonia for the statement just made. За разлика од емотивните заканувачки реакции на радикалното крило на Неа Демократија и лидерот на ПАСОК Папандреу, за шефицата на грчката дипломација вчерашниот настан само ги зајакнал позициите на Грција. Кирос Керима епивевеоше демарфотите της ελληνικής επιχειρηματολογίας. Με τον τρόπο του εχθές, έστειλε ακριβώς το μήνυμα το οποίο κατέστησε σαφές σε όλους τους φίλους και τους εταίρους ότι αυτά τα οποία υποστηρίζει η Ελλάδα είναι πράγματι έτσι. За разлика од острите реакции на грчката влада, интелектуалците во Атина многу поумерени. Во уреднички коментар на провладиниот Кацимерини, коментаторот Алексис Папачелас вели дека проблемот со името не треба да однесе Грција во политичка криза. Според него, ниту името, ниту Македонија не се закана за Грција. Папачелис и предлага две опции за решавање на проблемот на владата во Атина. Според првата опција, Карамалис треба да стави вето на приемот на Македонија во НАТО со забелешка дека тоа е ризично за политичкото преживување на грчката влада. Според вториот предлог, владата треба јавно да го прифати влезот на Македонија во НАТО под референцата Фиром, со што Карамалис ке потврди дека нема да прифати компромис и ќе го одложи проблемот. Професорот по меѓународни односи на Пиренскиот универзитет Аристотел Циампирис во анализа на проблемот со името вели дека обстанокот на Македонија е од најдобар интерес за Грција и поради тоа оваа земја треба да го помогне приемот на Македонија во НАТО. Според Циампирис, времето минува и Грција во моментов се наоѓа пред последната шанса за решавање на проблемот со името со помош на меѓународни преговарачи.